Да ти се плукна, да ти се плукна од парите двојазични. Е, Бошко, Бошко, што доживе двојазични пари од джеб да ти се мота, бе. Абе, старите си ги сакам, вредност имаат, а не кој вие, бе. Све двојазично морало и парите двојазични. Ама затоа, Бошко, сега фино, лепо ќе се стараса да ви двојазични пари, не ќе од джеб да ни се мотаат воопште. Абе, Бошко е патриот, ќе си остане да се плукнам от парите двојазични, да се плукнам. Не учам бе албански, не учам албански. Не трошам пари двојазични, е, све ќе ги хачам, све ќе ги хачам. Не ми треба, бе, не ми треба, све ќе ги фала. И не пијам албански конјак, и не идам на море у Саранда, и не пушам албанска трава, виша, ќе си пасам само наша македонска. Е, Зоки, Зоки, алална ти е, бе, Зоки, ме. Ој ми е трет македонец од Сабајле, шо не сака двојазични пари. Додека има вакви тупаци, и бро, ке им се смее у фаци и ке гали македонски маци. Ајде, и бро.